Министерството за образование и наука подпиша договор со кој од 7 до 9 одделение се воведува изучување на Кембридж наставната програма. Измените реформите во наставниот процес се едно дали станува збор за наставната програма или екстерните тестирања се однесуваат на квалитетот на образованието, потенцираше заменик министерот Ристовски при неговата посета на ветеринарниот факултет во Битола. Тие нови методи и начини подразбираат зголемување на логичкото и проблемско размислување кај учениците. Затоа што знаете, квалитетот на знаењето и креирањето на високо квалитетни образовни генерации, значи кога говорам за идните генерации, е нешто што за нас како влада нема цена. Знаењето на децата и на генерациите што следат треба да биде нашата најголема инвестиција. Дел од наставниците не ги поддржуваат овие промени и сметаат дека воведувањето на Кембридж наставната програма не е соодветна за македонскиот образовен систем. Во еден систем кога се спроведува известна реформа, нормално е да има и различни размислувања и различни очекувања. Посебно во систем во кој што се внесува реформа во која што 30.000 наставници имплементираат, 200.000 ученици се тие кои што ја изучуваат, изучуваат по новата методологија, нормално е да има известни различни размислувања. Владата е недвосмислено решена да го спроведе овој процес на реформи на наставната програма и учебници. Неслучајно избран Кембридж системот затоа што Велика Британија е една од топ трите земји во однос на образованието, рече заменик министерот за образование Спиро Ристовски.